Елени, Дарко и Виктор се тројцата осмо одделенци од Основното училиште Свети Климент Охридски од Битола, кои предводени од нивните ментори, наставниците Дарко Аврамовски и Бојана Димовска-Гоновска, за проектот насловен пиезоелектричен генератор, односно патека за одење во училишниот кол, која со движење по неа ќе генерира електрична енергија, го освоија второто место на јавниот повик предизвик за младе истражувачи 3, кој што Фондот за иновации и технолошки развој го спроведува во соработка со Министерството за образование и наука. Поради ситуацијата со корона кризата, проектите беа презентирани онлайн. Веќе пред да започне и ново настанатата ситуација со коронавирусот, моите ментори ме известија и останатите ученици кои што влегуваа во проектот за пиезоелектричната патека. Но кога започне онлайн наставата, поради условите кои што ни беа зададени, требаше само еден ученик да излези да презентира идеите кои што ние ги имавме, затоа што во главно цел проект ни се состоеше од различни идеи, самите си рековме зошто ние да не се обидеме да учествуваме во еден ваков голем проект, кога имаме толку идеи. Презентацијата се одвиваше во петок пред комисијата. Се течеше како што треба, имавме 5 минути за презентација, иако во врска со темата има многу што да се каже, но времето си го стори своето, но сепак се беше во ред, добив пофалби за презентацијата и потоа следеше само прогласувањето на победниците, каде што ние освоивме второ место од сите основни училишта во Македонија. На проектот работеле скоро 3 месеци, а идејата првично тргнала од искористувањето на природните извори на енергија. Пиезоелектричен генератор, односно тоа е патека со која врска учениците ќе газат, односно кинетичката енергија на учениците ќе се претвора во електрична енергија, која понатаму ќе се складира, односно ќе се акумулира во стационарни акумулатори, кои подоцна ќе се користи за напојување на светилките во училниците. Освоивме грант од 200.000 денари. Оваа патека по која треба да чекаат од учениците е изработена од кристали кои што при стрес, при одење, при трчање врз неа ќе продуцираат електрична енергија. Тоа е фактички пиезоелектричниот ефект. Директорката горда на своите ученици и ментори, а уште повеќе на тоа што биле единствено основно училиште од Битола кое зело учество на повикот и притоа го освоиле второто место. Иако нашето училиште беше затворено, учениците не ја посетуваа наставата, туку држаа настава од далечина. Со голем ентузијазам, љубов, наставниците по техничко образование Дарко Аврамовски и наставничката по хемија Бојана Димовска-Гоновска, заедно со тим од тројца ученици, направија предлог проект со кој аплицираја на повикот за предизвик на млади истражувачи. Со оглед на тоа дека ситуацијата продолжи да се реализира онлайн наставата и сите настани да бидат онлайн, ние како училиште влеговне во финале, каде што презентацијата беше онлайн на проектот, каде што Дарко, ученикот Дарко, го испрезентира проектот и доби на вистина високи оценки за проектот. И петокот на 12 јуни беше прогласувањето на победниците од влада на Република Северна Македонија, каде што нашиот проект во конкуренција од 19 проекти од основно училиште зеде второ место. Проектот треба да почнат да го реализираат со почетокот на новата школска година. Додека траеше прогласувањето на победниците, добивме едно мало изненадување, поклончиње за нас менторите и за тројцата ученици, мајчки, ове што ги носиме на нас, термоси, маски и тефтерчиња. Како мало внимание за награда и поттик за понатамошно креирање на голем број проекти. Основното училиште Свети Климент Охридски од Битола по втор пат зема учество на повикот на Фондот за иновации и технолошки развој. Минатата година добија средства за проектот насловен «Нашиот чистко». На третиот јавен повик предизвик на младе истражувачи, 58 училишта од државава доставија предлог проекти, а 39 проекти на основни и средни училишта беа наградени.